Карпош е најпознатиот ајдутин од времето на класичниот отомански период и водач на најпознатото антиосманлиско востание што се случило на територијата на Македонија во тоа време. За Карпош и неговото востание во 17-тиот век се расправало и на отоманскиот диван. Како и за многу други познати личности од давнешното минато, така и за Карпош се испреплетуваат легендите и историските факти. Според една легенда, Карпош потекнувал од сиромашно семејство на некој си воденичар од селото Војник, меѓу Куманово и Крива Паланка. Името го добил поради својата корпулентност, затоа што подсетувал на Карпа. Од родното место, заедно со својот татко, побегнале во кратовското село Конјух. Но бидејќи немале земја и приходи, Карпош набргу почнал да работи во кратовските рудници. По една година, повторно се вратил дома. Се оженил со некоја сиромашна девојка по име Спасена, а потоа заминал на работа во Влашко, Романија. По неколку години, враќајќи се дома со заработените пари, каде што го чекала жената со двата сина, бил нападнат и ограбен од османлиите. Поради тоа, бил принуден повторно да работи во кратовските рудници, но сега исполнет со силна желба за одмазда. Кога разбрал дека австријските војски напредуваат кон Македонија, тој веднаш ги собрал и ги разбунтувал селаните кои работеле во рудникот. Според друга легенда, главна причина за востанието бил нападот на башибозукот на Карпошовата куќа. Карпош, уморен од работа, спијал, па насилниците ја нападнале неговата жена, која се викала Милјана. Тогаш, гуските во дворот почнале да гакаат. Карпош се разбудил, ги убил зулумќарите, а потоа го кренал востанието. Третата легенда вели: кога Карпош заедно со австрийците го освоил Штип, заробил една многу убава девојка по име Анка, односно Анамка, керка на штипскиот богаташ Енвербек. Таа веднаш се влюбила во него и тој ја понел со себе, но подоцна ја подарил на еден австрийски генерал, кој ја однел во Виена, а таа таму преминала во христијанство, се омажила на Виенскиот двор и станала многу богата господја. Подоцна Анка испратила дзвоно за штипската саат кула, чиј звук се слушал на далечина од неколку километри. Во османлиските хроники и други официјални документи има прилични податоци за Карпош. Карпош е еден од најпознатите македонски ајдути од втората половина на 17 век. За него современиците запишале дека бил можне храбар, можне способен и силен како Карпа. Во турските документи во времето на австро-турската војна која што започнала во 1683 година и траела до 1699 година со склучувањето на Кралувачкиот мир, во тоа време Карпош делувал како истакнат ајдутин во Источна Македонија и другите области на Балканот. За Карпош постојат, информациите се испреплетени, постојат и легендарни информации, меѓутоа постојат и цврсти историски докази дека тој бил историска личност. Во однос на неговото потекло, постојат легенди и верувања, кажувања меѓу населението дека тој потекнувал од Кумановско, дека бил сиромашен селанец кој поради немаќа отишол да работи во кратовските рудници и дека поради повторно големата немаќа заминува и на печалба во Влахија, односно во Романија, од каде се враќа, продолжува да живее во Кумановско, меѓутоа поради пљачка која била извршена од башибозукот на неговото семејство, тој се одметнал и станал ајдутин. Постојат исто така легенди дека тој бил оженет, дека имал жена која се викала, според едни кажувања, Спасена, според други кажувања, Милјана, и дека имал две деца. Меѓутоа, за сите тие информации ние немаме историска подлога, односно немаме историски извори.
Оно што е сигурно за Карпош, се информациите кои ги добиваме од османлиските извори, односно од записите на така наречените мухиме дефтери кои се чуваат во Османлискиот архив во Истанбул. Според нив, во времето кога на оваа територија навлегуваат австријските војски, во рамките на големата австро-турска војна која се води од 1683 до 1699 година, овие војски кои навлегуваат на овие простори во 1689 година, тогаш најактивен е и Карпош. Тој имал своја чета и бил познат како еден од најспособните ајдути не само на територијата на Кумановско, Кратовско, туку и во Кјустендилско, Пиротско, па дури и до Ниш. Од информациите кои се сочувани во Османлискиот архив се гледа дека од неколку центри османлиски пристигнуваат информации до централната власт во Истанбул дека на тој простор дејствува ајдутинот Карпуз, како што го викаат, односно Карпош, и дека османлиската власт не може да го да ја разбие неговата чета која дејствува на овие простори. Исто така за името Карпош постои некои по легенди кажување дека наводно Карпош бил крупен како карпа и оттаму го добил тоа името Карпош, или карпа на старогрчки значи камен, стена, и оттаму го добил името. Меѓутоа, не постои друг назив за него во османлиските документи, освен Карпус. Во османлиските хроники и други историски документи постојат многу информации за Карпош, особено за неговото дејствување како ајдутин пред и за време на востанието. На тоа му предходеле повеќе историски фактори и причини. Востанието со кое Карпош стапил на историската сцена, сушност, тесно е поврзано со присуството на австријските војски на територијата на Македонија и пошироко на Балканскиот полуостров, како дел од воените акции што се одвивале во рамките на големата Австро-Турска војна од 1683 до 1699 година. Оваа војна, која започнала со грандиозен поход на османлиските војски за освојување на Виена во 1683 година, и чија цел била пробив кон срцето на Европа, завршила со срамен пораз за османлиите и со подпишување на мировниот договор од Карловац во 1699 година. Со него Османлиската империја за прв пат во својата воена историја била принудена да направи големи територијални отстапки. По неуспехот на османлиите да продрат на Виена во Средна Европа, колата на турците се свртела наназад и почнало постепено повлекување на турците од Виена на југ, додека со тоа започнало напредување на австријската војска, предводена од генералот Пиколомини на југ. Отприлика во тој период австријанците најнапред го освоиле Белград и понатамо продрле по Мораско-Вардарската долина на југ преку Ниш, преку Врање, на Косово и се упатиле кон Скопје. Познати се податоците дека Пиколомини го запалил градот Скопје, бидејќи во градот постоела чума, османлиите се повлекли од градот Скопје и до Велес, на тој простор кој што бил без ничија власт, Карпош воспоставил своја власт. Карпош е водачот на понадото Карпошово востание од североисточна Македонија, кое што неминуно мора да се разгледува во контекст на долгогодишната Австро-Османлиска војна. Австро-Османлиската војна траела во периодот од 1683 година до 1699 година. Најпрво започнала со офанзива на османлиите кон Виена и нападот на Виена безуспешен, за да заврши после една и пол декада во 1699 година со Карловачкиот мировен договор. Според овој мировен договор, Османлиската империја за прв пат била принудена да отстапи големи територијални земји.
За време на оваа војна, условите за живење на Балканот станале неподносливи. За потребите на војската, Османлиската држава го зголемила откупот на жито, земјоделски производи и добиточна храна, но со откупни цени далеку под нивото на реалната вредност. По завземањето на Белград од страна на австријските војски на 6. септември 1688 година, бил воведен нов паричен данок во висина од 133 гроша по куќа и биле воспоставени порано укинатите даноци за трговија со вино и со ракија. Таков данок бил наложен и за тутунот. Не помал проблем за рајата биле изулумите на воените дезертери и одметници од централната власт, кои грабеле во групи во внатрешноста на земјата. Во Македонија посебно озлогласен бил Јеген Паша, поранешен Беглербек на Румелија, кој со 10.000 своји приврзеници го тероризирал целиот Балкан. Во такви услови на територијата на Балканскиот полуостров се засилило едутското движење, кое како форма на отпор се појавило со првите знаци на ослабување на Отоманската империја. Не постоела област каде што не дејствувале и не се појавиле ајдутски и разбойнички чети. Од една султанска наредба од 1686 година, упатена до кадијата на Костур, се дознава дека во оваа област се собрале 4 до 5 бајраци со по 100 и 200 арамии кои јавно се движат, ги напаѓаат градчињата и селата, куќите на некои лица, по патиштата ги ограбуваат патниците, го пљачкаат нивниот имот и храна. Нивната бројност и бунтовност е бескрајна. Нема можност тие да се ликвидираат и отстранат, поради што не е можно да се излезе од градовите. Собирањето на државниот приход стана тешко, а трговијата и земјоделството се запуштени. Особено чести биле султанските наредби за ликвидирање на ајдуците во санџаците Скопје, Охрид, Кјустендил и Солун, упатувани во хаотичната 1689 година. Во вакви услови, во пролетта и летото 1689 година, Карпош веќе бил познат ајдутски арамбаша, кој што дејствувал на планината Доспат, како и во околината на Ниш, Врање, Лесковац и Пирот. Познатиот османлиски хроничар Мехмет Рашид изјавува дека Карпош дејствувал неколку години пред 1689 година и соопштува: во последните неколку години се појавил некој проклетник наречен Карпоз, кој раководел со ајдутските разбойници. И османлиските државни документи потврдуваат дека Карпош бил познат ајдутин и дека постоела наредба тој да биде фатен и ликвидиран. Оваа наредба требало да ја изврши Мартолозбашата Мехмет од Знеполје, со помош на кадиите и војските од Брезник, Пирот, Врање, Ниш и Лесковац. Бидејќи наредбата била издадена меѓу 6. и 15. септември 1689 година, може да се заклучи дека Карпош дејствувал по северно, со цел да се доближи до австријските војски кои напредувале кон југ. Неуспехот на Мехмет да го ликвидира Карпош било причина тој да биде сменет, а на негово место бил назначен Али, кој скоро бил почестен со честа на исламот. Што значи дека од неодамна го прифатил исламот како своја нова вера. Тој може би бил христијанин со словенско потекло, кој го знаел словенскиот јазик, што било важно при следењето на Карпош. Наскоро, Али дошол во судир со ајдутите, при што ликвидирал и заробил десетина од нив. Меѓутоа, Карпош не бил меѓу нив. Не можејќи да го фатат, османлиските власти кон крајот на септември или во почетокот на октомври 1689 година ги амнестирале Карпош и неговите следбеници, а на самиот Карпош му била доделена функција на Мартолозбаша на местото на Али, односно му било понудено да биде одговорен за гонење на ајдутите по неколку кази во Источна Македонија. Еве што се вели во документот издаден директно од султанскиот диван.
со гаранција на Махмуд ага, кој е гордост меѓу емирите и големците, и сегашен ага на јаничарите на мојата висока порта, нека му продолжи славата на мартолозот по име Карпус и на тие што се со него им се даде милост, бидејќи е силен, храбар и способен да ги ликвидира и уништи ајдутите разбойници, тој се назначи за мартолозбаши на казите Тјустендил, Сиришник и Радомир. Покрај споменатите кази, се назначи уште и за глава на мартолозбашите на казите Штип, Радовиш, Велес, Дојран, Серез, Демирхисар, Неврокоп, Разлог, Петрич и Мелник. Додека чесно ја извршува службата од надвор, никој да не му се меша. Така да знаете. 26.9. до 5.10.1689 година. Овој потек сушност бил во согласност со долгогодишната испробана тактика на Османлиите да ги неутрализираат своите противници со доделување на високи функции и должности. Но Османлиите не застанале овде со желбата да го придобијат Карпош и неговите луѓе. Набргу, тие му доделиле уште една функција која во османлиските документи од тоа време е запишана како башбог. Оваа турско-словенска сложенка всушност означувала дека Карпош бил назначен за главен командант на сите мартолозбаши во горе споменатите кази. Се чини, тоа повеќе било изнуден, но перфиден потег на османлиската власт, со цел да го придобие водачот на ајдутите и да го парализира ајдутското движење во тие драматични и критични моменти за државата. Во овие документи, воопшто не се споменува како услов прифаќање на исламот од страна на Карпош, иако под негова директна команда се нашле и мартолозбаши кои биле муслимани. Една огромна територија која е дадена под контрола на Карпош и неговите приверзаници да се борат против ајдутите. Меѓутоа, ова лојалност на Карпош кон османлијската власт трае многу кратко. Тој, според документите, некаде во септември е назначен на таа положба за мартолозбаши, меѓутоа веќе во октомври тој станува, се одметнува и се почнува борба против османлијските војски. И покрај вака примамливите функции, не е познато дали Карпош ја прифатил оваа понуда. Сепак, некои информации укажуваат дека тој сепак го прифатил помилувањето и станал мартолозбаша и башбог. Ова може да се прочита во записите на османлискиот хроничар Силахдар Мехмед ага, учесник во походот на Виена во 1683 година. Неверникот наречен Карпош, еден од мартолозите на Скопје кој се издигна со мислата на падишахот и на крајот се заборави, побегна и стана главатарна дружина која броеше повеќе од 3000 немуслимански разбойници од редовите на бунтовната раја. Доколку ова се прифати како веродостојно, тогаш тоа било краткотрајно, зашто веќе на 20 октомври Карпош бил на чело на востанието. Австрийците продреле длабоко на територија на Османската империја се до Македонија. Овие австрийски војски и австрийско навлегување било искористено токму од Карпош, кој што се одметнал од Османлиите и го кренал македонскиот народ од североисточна Македонија на востание. До тогаш Карпош бил дури и во служба на Османската империја и извршувал функцијата мартолозбаша на цела источна Македонија. Иако почетокот на неговото кревање не е точно утврден, со сигурност може да се каже дека веќе околу 20 октомври 1689 година Карпош со востаниците влегол во Крива Паланка, која била напуштена од Османлиите. Тоа им било овозможено од вакуумот што се создал на просторот помеѓу Вранје, каде што сопреле австрийските војски, и Штип, каде што се повлекле Османлиите. На тој начин, Крива Паланка
која како утврдување била изградена во 1634-35 година, станала првото упориште на Карпош. Овде востаниците заплениле 6 топови, оружје и храна, а веднаш потоа ја зацврстиле тврдината и ја заградиле со широки и длабоки ровови. Центарот на востанието на Карпош се знае дека се наоѓал во најнапред во Крива Паланка, каде што повлекувањето на османлиите во негов плен останале 6 топови, многу оружје и доста храна. Фактот дека тоа оружје тој го искористил за понатамошното напредување на своите сили и јакото утврдување на Крива Паланка му возможило на Карпош понатамо да ги прошири своите востанички области кон Куманово. Втората поголема населба што била освоена од Карпошовите востаници била малата касаба Куманово. Покрај неа тие изградиле сосема ново утврдување и се чини дека таа населба станала центар на Карпошовите војници. Власта на Карпошовите војници најверојатно се протегала и до рударскиот центар Кратово. Во локалната меморија останало да живее преданието според кое, кога австрийците се приближуваа кон Кратово, се побунија сите рудари против турците, меѓу кои имаше и доста германски саси, кон кои се придружи и локалното население. Така се развија улични борби. На крај, кратовската турска посада се затвори во познатата Голема бања и Хаджи Костовата кула. Тогаш бунтовниците го урнаа покривот на бањата и ги истепаа сите луѓе кои се најдоа таму, додека со дим и оган ги уништија сите оние кои беа скриени во кулата. Според некои автори, Карпош држал територија уште појужно од Кратово, одејќи дури до Кочани, што сепак не е потврдено од расположивите извори. Карпош за овој краток период во кој владел со Крива Паланка и со Куманово, а според некои индиции се чини дека имал краток период известна власт и во Скопје, тоа е во периодот кога се јавува вакуум на овој територија, односно кога османлиските војски се повлекуваат до Штип, а австрийските војски застануваат на границите на денешна Качаничка Клисура. Скопје останува еден период празно и се чини дека тука действуваат Карпошевите востаници. Исто така, и за Скопје не може со сигурност да се каже дека било завземено од Карпош по опожарувањето на градот на 27. октомври 1689 година. Меѓутоа, од современите османлиски хроничари може да се насети дека и овој празен простор го запоседнале востаниците по повлекувањето на австрийските војски во Качаник, а на османлиските по Велес. Познатиот турски историчар Узун Чаршили запишал: околу Скопје еден христијанин, османски државјанин, на кого османлиските историји му го дали името Карпус, се осмелил да создаде држава. Може да се каже дека Карпош со своите востаници контролирал поголема територија која што се протегала од Качаничката Клисура до Штип, на исток одела до пред Кюстендил, а на запад се чини го вклучувала и Скопје. Востаниците ја контролирале оваа територија околу 6 седмици, но не е познато дали во оваа територија се обидувале да воспостават било каква власт. Без оглед на тоа што нема податоци за било каква организирана власт, сепак, локалното народно предание во Кумановско, како и некои современи османлиски хроники, го нарекуваат Карпош крал на Куманово. Таа титула наводно му била доделена или потврдена од страна на австрискиот цар Леополд I, кој притоа му испратил калпак, вид шапка,
како надворешен знак на признание и диплома како признание за неговата титула. Османлискиот хроничар Мехмед Рашид бил првиот османлиски извор кој го титулирал Карпош како крал. Тој запишал: «Во последните неколку години се појавил некој проклетник, наречен Карпош, кој, раководејќи со ајдутски разбойници, се прогласил за крал на Куманово и на негово барање царот на Австрија му испратил калпак. Околу него биле насобрани голем број ајдутски одметници и многу раја, неверници». Колку и да е овој запис за кралството на Карпош осамен во морето други османлиски извори за овој период, сепак тој подоцна бил проследен со неколку различни предпоставки за титулата крал и за позицијата на Карпош во време на Австро-турската војна. Така, според една од нив, која се базира на очевидец, кога заробениот Карпош бил доведен пред кримскиот хан Селим Гирај, кај него наводно биле најдени некакви документи издадени од дворот во Виена. Тие биле преведени од германски на турски јазик, а според кажувањето на очевидецот Хаджи Омерага, содржината на тие документи го компрометирала Карпош, бидејќи наводно Австрија му ги доделувала на управување за земените од него краишта. Кримскиот хан, штом разбрал за содржината на овие документи, веднаш наредил Карпош да биде погубен. Според друга предпоставка, Карпош наводно ја добил титулата Кумановски крал од австрискиот цар на свое лично барање. Сепак, досега ниту во австрийските, ниту пак во османлиските официјални историски извори не е пронајден било каков акт за доделување титула крал или на било каква друга титула на Карпош од страна на австрийците. Титулата крал, која се појавува во преданието за Карпош, како и во записот на хроничарот Рашид, може единствено да се поврзе со авторитетот и популярноста на Карпош кај востаниците и кај населението, кои се чини го доживувале како свој крал. Карпош на вистина бил водач на бројна востаничка војска и действувал на широка територија. Османлискиот хроничар Рашид тврди дека Карпош действувал заедно со неколку илјади невернички непријатели. Силахдар пак вели дека Карпош бил водач на дружина која броеше повеќе од 3000 немуслимански разбойници од редовите на бунтовната раја. Во извештајот на румелискиот беглербег Мустафа Паша, испратен до везирот Коджа Махмуд Паша, се вели дека околу Крива Паланка биле собрани околу 20.000 христијани кои имале 6 топови и се спремале да го нападнат Ќустендил. Без разлика што оваа бројка е претерана, може да се предпостави дека бројот на карпошевите востаници изнесувал неколку илјади и дека востаниците имале сериозни намери за напад на Ќустендил. Интересно е прашањето дали за време на сите овие австрийски воени операции на територијата на Македонија дошло до било какви контакти и соработка меѓу Карпош и австрийците. Секако, постоела заемна заинтересираност за таквата соработка, но засега не се откриени никакви конкретни докази и сознанија дека такво нешто се случило. Австрийците обилно ги ползувале антиосманлиските сили за време на целиот свој поход низ Балканот, па би можело да се очекува да ги користат востаниците како предстража од ненадејните напади на османлиите. Од друга страна, и за востаниците било многу важно да ја имаат поддршката, пред се морална, но и материјална, на моќната и ефикасна австрийска војска. Сепак, и да имало некаков вид контакти и соработка, тие биле краткотрајни и неефикасни, затоа што австрийските трупи многу кратко се задржале на македонска територија и брзо се повлекле. Востаниците биле оставени сами да се справуваат со моќниот непријател, кој се спремал да го возврати ударот. Османлиите кон крајот на октомври превземале енергични мерки за контраофанзива за загрозените подрачја.
Во тоа време, за голем везир бил назначен Мустафа Паша Кјопрулизаде, кој што важи за еден од ретко успешните везири во тој период. Една од првите негови мерки била одлуката да се укинат редица вонредни даноци, како и нововведените даноци. Простени биле и сите долгови на рајата од претходната година. Паралелно со овие мерки, кои имале за цел да ја смират и придобијат рајата, започнале и воените подготовки. За таа цел, на помош бил повикан кримскиот хан Селим Гирај, чии татарски војски биле познати по својата борбеност и суровост. На советувањето на главниот штаб на Османлиската армија, одржан во Софија на 14. ноември 1689 година, било решено во напад да се тргне преку Ќустендил, односно, најпрвин да се ликвидира востанието на Карпош. На чело на војската биле назначени главниот командант Коџа Махмуд Паша и кримскиот хан Селим Гирај. Карпош не направил многу за да го прошири востанието и да воспостави посериозни контакти со австријските војски. Тој се задржал и воено се организирал околу Крива Паланка и Куманово. Дека на османлиите им било важно да го задушат востанието на Карпош, запишал и споменатиот Рашид. Тој, Карпош и неговите придружници се забарикадирале во паланката Егридере, Крива Паланка, која се наоѓаше во негови раце. Тој бил забарикадиран во некој манастир кој личел на Паланка, а потоа и во Куманово, околу кое имало ископано ров и поставена ограда. Покрај тоа што се представувал како крал на Куманово и се настанил во овие места, се расчуло дека тој имал и извесен број на собрани приврзаници и во Качаничката клисура. Бидејќи заштитувањето на овие места и истребувањето на бунтовниците беше еден од најважните проблеми, се издаде висока царска наредба со која се раскерот на Пелопонез, почитуваниот везир, неговата екселенција Коџа Халил Паша, заедно со својата придружба, беа одредени за обезбедување на областите околу Скопје и Ќустендил. Прва на удар на османлиските трупи била Крива Паланка. На локалитетот Каменско поле за прв пат дошло до судир помеѓу татарската предходница на Селим Гирај и востаниците на Карпош. Последниве, кога виделе колкава сила доаѓа, ја запалиле Кривопаланечката тврдина и се повлекле во Куманово. Од Крива Паланка, која била заземена во последната седмица од ноември, Селим Гирај се упатил кон Куманово. Карпош решил да му се спротивстави. Настанала жестока и неравноправна битка на една полјана пред Кумановската тврдина. По совладувањето на востаниците надвор од тврдината, татарските и османлиските трупи извршиле јуриш на тврдината во која загинале сите бранители. Во судирот бил заробен и Карпош. Во една анонимна османлиска хроника за оваа битка се наведува. Карпош бил неверник кој управувал со 4000 ајдути во околината на Велес. И борејќи се против татарите, повеќе од еден час изнемоштен бил заробен со уште 500 негови борци, од кои повеќето биле исечени на самото место. Капетанот Карпош, како што бил наречен во таа хроника, заедно со уште неколку заробени водачи, бил однесен кај ханот Селим Гирај во Крива Паланка. Таму неколкумина од водачите биле ликвидирани, а Карпош го пратиле во Скопје. Тогаш Карпош се обидел со едно кесе акчи да подмити еден офицер, но не успеал. На тој начин, во последните денови на ноември 1689 година, Куманово било освоено, а Карпош бил заробен од татарските војски. Оттука, 10.000-ната татарска војска на Селим Гирај се упатила кон Скопје, водејќи го со себе заробениот Карпош, како и неколку стотици други заробеници. Овој мал период на активност на Карпош, тоа е период од месец и пол,
два месеци, покажува дека Карпош имал воено искуство, дека бил способен војсководач и дека неговите некои поситни фортификациони зафати кои се направени околу Крива Паланка и Куманово со цел да се спречи напредувањето на османлиската војска која доаѓала од правец на Кюстендил, покажуваат дека тој имал искуство воено и дека она време кое го поминал како Ајдутин, а секако и како Мартолос Башија, многу значеле за неговата активност во против османлиските војски. Се разбира огромната војска која продира од Кюстендил, од правец на Софија, и другата војска која продира од правец на Охрид и Скопје, предводена од Арнаут Коджа Халил, се раскерот. Тие се огромни сили кои, на кои Карпошевите востаници не можеле да се спротивстават и за кратко време е совладено тоа востание на Карпош. Има битка пред Крива Паланка и потоа кај Куманово, каде што Карпош е заробен. Скопје во тоа време било надвор од контрола и на австриците, и на османлиите. И се чини дека извесен период тука контролата ја имале Карпошовите востаници. Но кога тие разбрале за поразот кај Куманово и за робувањето на Карпош, како и за приближувањето на многубројната татарска војска, го напуштиле градот и се повлекле. Скопје било реокупирано од османлиските сили без борба. Од југ пак напредувала исто така многубројна османлиска армија на чело со сераскерот на Пелопонез Арнаут Коджа Халил. Кога пристигнал во Скопје, тој се состанал со Селим Гирај, а хроничарот Рашид вака ја опишува таа средба. Победоносните татарски борци влегоа во Скопје. Истиот ден и сераскерот на Пелопонескиот крај, почитуваниот везир, екселенцијата Коджа Халил Паша, заедно со својата арнаутска војска, пристигна во рамнината на Скопје и се состанаа со екселенцијата на високопочитуваниот кримски хан. Тој ден пристигна човек испратен од високата порта, кој го носеше испратениот Хати Хумајун, султански декрет, а со кој се наредуваше сераскерот да зимува во својот роден крај, т.е. во Скопје, и овој крај да го осигура и обезбеди. Судбината на Карпош била запечатена уште со неговото заробување. Тој бил изведен пред Селим Гирај, каде му била изречена смртна казна и бил погубен. Тоа се случило најдоцна во првите денови на декември 1689 година. Еве што хроничарот Мехмед Рашид напишал за тоа. Проклетиот Карпош, кој беше фатен во Кумановската паланка, беше доведен во Скопје, каде што беше набиен на колец покрај Скопскиот мост, и така неговата кобна душа беше предадена на пеколот. Потоа, татарските смели и победоносни војници го оставија голото тело на Карпош, символот на заблудата, да служи како знак на нивната сила. И во историјата на хроничарот Дефтердар е наведено дека на Скопскиот мост го набиле на колец проклетникот Карпош, кој бил фатен во паланката Кубаново. За разлика од овие двајца, османлискиот хроничар Силакдар нуди поинаква верзија на заробувањето и погубувањето на Карпош. Тој раскажува: кога кримскиот хан Селим Гирај пристигна во Скопје, го дозна местото на разбойникот по име Карпош. Против него беа испратени многу татарски борци. Сета негова дружина, која броеше околу 200 злобни неверници, беше ликвидирана, при што падна и огромен плен. Тогаш беше фатен и злогласникот Карпош, кој во Синџири беше доведен пред ханот. Не укажувајќи му милост, Карпош веднаш беше ставен на колец. Така, според Силакдар, Карпош бил фатен во околината на Скопје, потоа бил доведен пред ханот и набиен на колец без да се спомене Скопскиот мост.
И повторно околу смртта на Карпош постојат различни раскажувања, кажувања околу кои се испреплетуваат легендите и вистинските, односно информациите од хроничарите. Несомнено е дека повеќето хроничари се согласуваат дека тој бил изведен пред Селим Гирај, дека бил веднаш осуден на смрт, дека бил набиен на колец и потоа дека бил фрлен во Вардар. И постои легенда дека до, може би до пред 50-60 години постоеше едно дрво покрај камениот мост, според легендите бил набиен на колец. Освен овие историски податоци, постои и легенда за погубувањето на Карпош. Во легендата се раскажува дека кога Карпош го подигнал во станието, османлиите ја фатиле неговата жена спасена и неговите деца. Затоа Карпош се предал, пошто бил врзан за 4 коња и распнат. Како можни денови на погубувањето на Карпош, со голема сигурност може да се сметаат последните денови од ноември или првите денови од декември. На 13 декември 1689 година, во Едрене веќе пристигнала веста за погубувањето на Карпош. Судирот меѓу војските на Селим Гирај и Карпош нашол свој одраз и во османлиската поезија. Поетот Сабит, наречен Ужичанин и Босанец, кој бил современик на Карпошовото востание, напишал панагирик за јунаштвото на Селим Гирај. Во еден дел, меѓу другото, се вели: неговиот меч, како срп го направи непријател снопје. Кога аргатинот Карпо стапил во борба со него, го тресна на земја како дулек. Отсечените глави се тркалале како тикви. Полето на битката се претвори во изгазен бостан. Карпош останал да живее во меморијата како водач на едно од најзначајните антиосманлиски востанија на територијата на Балканскиот полуостров во класичниот османлиски период. Карпошовото востание придонело дел од македонците и македонската топонимија да бидат пренесени и на украинската територија. Оние македонци кои во воените дејствија се преселиле во Украина, формирале специјален полк во 1759 година, кој што бил наречен Македонски полк. Другите бегалци пак, кои не можеле или не сакале да влезат во македонскиот полк, добиле земја за обработување покрај реката Днепар, каде што бил стациониран македонскиот полк. Тука тие ја пренели и својата топонимија од старата татковина, и новооснованите села во Украина ги нарекле Скопско село, Новаја Кратоваја, Нови Полок, Македонское село и Куманово. Сеќавањето на легендарниот Карпош од 17. век беше обновено во текот на антифашистичката борба и народно-ослободителната војна на македонскиот народ преку името на народниот херој Христијан Тодоровски Карпош, кој, како и неговиот предходник, загина на бојното поле.